ние утре ќе работиме на таа седница. Имаме три точки на дневен ред. Верификацијата на два мандати за пратеници од коалицијата на Вреди. Ќе имаме избор на комисии и секако дека третата точка е законот за организација и работа на органите на државната управа. Тој закон го добивме вчера официјално. Пратеничката група го доби, секој од пратениците ќе го разгледа тој законски текст и утре имаме закажано координација на која што ќе изгради пратеничката група став во однос на законското решение и секако тој став ќе го артикулираме низ парламентот и Собранијската говорница. Значи утре ќе видиме дали ќе би поддржали или... Да, затоа што јас кажав и во мојата изјава дека не може на невидано ние да имаме добро, ставови. Добро, не е тоа никој закон. Јасна идејата која е на Мицковски да се прво, тоа е, преструктуира тоа е, министерствата, две нови се видете, обидуват. Тоа е двотретински закон, системски, значи е системски закон. Да. Така да измената на системскиот закон секогаш е сложена, а не е баш така мала измената, заради тоа што се прават неколку министерства, па имаме одредени органи кои што се спојуваат да бидат во состав на министерства, пред се инспекторатите и така натаму. Така да ние како пратеници, значи вака адапта ниту го прифаќате, ниту го отфрлат. Не, па видете каква сериозност ние како партија или како пратеници ќе покажеме ако носиме ставови на невидени законски текстови или на некакви кажувања или барања останат на владеачкото мнозинство. Така да ќе го изанализираме утре. Реков дека ќе имаме координација на пратеничката група и тогаш ќе се заземе ставот во однос на ова законско решение. Добро, реков во понеделникот ве видовме првпат во улога на координатор на пратеничката група на СДСМ, немаше им таква информација во јавноста, тоа одлучивте сами во пратеничката група или во партијата? Секогаш пратеничката група одлучува заедно со со раководството на партијата. Разговаравме дека треба да имаме раководство на пратеничката група, координатори, двајца заменици, со тоа што оставен е простор кој ќе дојде новото раководство на партијата, доколку сметаа дека ќе треба да има некакви промени, поместување и така натаму, тоа воопшто не е проблем, заради тоа што ова е пред се организација и работа на пратеничката група и координација. Така да ние сметавме како пратеници сите дека е добро да имаме поставено пратеничка група со координатори и заменици кои што ќе можат да... Веднаш во понеделникот учествувавте на координацијата кај Гаши. Во мало да помене, не учествуваше долги години. Значи, ние не учествувавме, ние учествувавме и предходно, и пред конститутивната седница како партија. Затоа што тогаш беа представници на политичките партии и учествувавме на сите координации. Ете, тоа е конститутивна позиција. Ние сметаме дека координациите не се за покажување на политички ставови, него координациите се за да се координираме, да ги споделиме информациите и така натаму. Така да јас не отфрлам дека ако за одредено прашање или не знам начин на функционирање можеби ќе заслужат и ние да не отидеме некогаш на координација, меѓутоа сметаме дека координацијата е пред се заради нас, заради споделување на информациите, заради кажување на наш став во однос на организацијата на седниците, инаку не за политички ставови. Политичките ставови ги се соопштат на пленарните седници и на седниците на работните тела. Колку сте убедени во компактноста на вашата пратеничка група? Мицковски говори прилично уверливо дека има 80 пратеници, иако како владино мнозинство тие партии имаат 78 пратеници. Може ли некој од вашите да изненади утре? Апсолутно сигурен и убеден во целосна компактност на целата пратеничка група на Социјалдемократскиот сојуз. И тука немам никаква дилема. Зашто имаше, затоа што, знаете, секакви муабети, спекулации уште од времето, декември 2022, дека имало некакви разговори меѓу Заев и Мицковски, дека би ги поддржувале некои реформски проекти. Јас уште еднаш ќе ме повикам. Не ги следете спекулациите. Следете тоа што ние ќе ви кажеме. Со спекулација, ако почнеме да креираме политики,
Вие сега можете да излезете со спекулации дека, не знам, нема, тоа не се спекулации, имало такви разговори, не тоа се разговарало и на состанок во СДСМ. Вие се повикувавте на спекулации. А дека имало таков состанок на СДСМ, исто јас потврдив во една емисија која дојде. И овде потврдивте, да. Тој состанок бил во партијата во тоа време. И тој состанок бил релевантен за тоа време. Сега немате никакви контакти, мислам. Нема. Немате информации дека има некакви контакти на некој ниво со ВМРО ДПМН? Контакти правиме внатре во партничката група. Јас како координатор на партничката група и двајцата заменици немаме апсолутно никој не разговарал со нас во однос на ова прашање. Меѓутоа, утре реков дека имаме координација и на координацијата ќе се изнесат и информациите и ставовите за тоа. Може би некој разговарал со некого, не знам. Ама, се види на гласањето, јас очекувам дека, не очекувам, сум сигурен, убеден, дека ќе бидеме целосно компактни и врз основа на оно што ќе се договориме, така ќе настапиме. Ќе останете ли компактни и по изборот на нов лидер? Видовме еднаш ВМРО ДПМН, која се поделија Груевски и Љупчо Георгиевски, се направија две пратенички групи на ВМРО ДПМН. Може ли да се случи нешто со СДСМ? Не слично, може да се случи. Никогаш, ако некој е незадоволен? Сега не, има... не може да се случи. Заради тоа што и до сега се менувале лидери во СДСМ. Па никогаш не била доведена во прашање пратеничката група. Затоа што, напоменав на почетокот, СДСМ е нешто повеќе од сите нас. Ако некој мисли дека одреден поединец, врзување со одреден поединец е поважно отколку СДСМ и членовите на СДСМ, длабоко ќе се лаже во тој прес. Така да јас апсолутно верувам во секој еден член на парламентарната група и ние ќе останеме тука. Видите, малце, за СДСМ. Малку е парадоксално, се Ковачевски од една страна вели дека сите, цело раководство е виновно за тоа што се случи дебакал на изборите, а од друга страна цело раководство е сега во пратеничките клупи на собранието. Дали ова може да биде на некаков начин товар за следниот лидер за ребрендирање и дали е од етички аспект, не знам, прифатливо? Па, изборните листи се прават пред избори, не после избори. Тие биле направени пред изборите. Таа била кадровската... Не распречува Ковачевски да си поднесе оставка. Таа била кадровската понуда која што ја имала партијата во тој момент и така на. Така да, се друго, зборам како анализа или како заклучок што ќе произлезе од целата таа дебата, треба да се има сериозно во предвид. Добро, ќе видиме каков ќе биде ставот на, што рековте, на новиот лидер и во однос на партеничката група. И ставот на лидерот, да. Имаме конгрес сега на кој што исто така ќе се разговара за овие прашања. Така да сите тие работи и анализи треба да донесат на крај до заклучок кој што би бил најдобар за СДСМ и за членовите. Вие како коалиција освоивте 18 мандати, но веднаш Моника Зајкова од ЛДП најави дека ќе действува како независен пратеник. Можно е низиниот чекор од септември да го следат и двајцата пратеници на НСДП. Дали сте изненадени од потегот на ЛДП? Прво, сакам да ви кажам дека во пратеничката група на СДСМ се сите 18 пратеници. И Моника Зајкова, иако најави дека ќе действува Зайкова, како независна? И сите 18 пратеници се дел од пратеничката група и со подписите на сите 18 пратеници се формираше пратеничката група и раководството на пратеничката група. Тоа што беше најавата е веројатно како што беше и минатиот мандат и предминатиот, дека тие ќе настапуваат независно во градењето на нивните ставови и така натаму и така натаму. Така да, јас не гледам никаква причина да не бидат дел од парламентарната група. Впрочем, ние сите заедно настапивме на изборите и сите заедно ќе настапуваме во парламентот. Нормално е дека може би за одредени прашања ќе имат и поразлични мислења, дека ќе имат одредени иницијативи кои што самостојно ќе ги покренат и така натаму. И тоа е легитимно, не, тоа е легитимно на партијата. Тие, така да тие нема тие да делуваат. Тие до 61, што вика Мицовски, дека ги има. Независно. Да. Секој пратеник кој што е дел од политичка партија, ќе делува во рамките на политичката партија. Независни пратеници се оние кои што немаат политички партии. Велам да не се тие дел од тие пратеници за кои Мицковски вели дека преминале во владачкото мнозинство. Тоа е спорно, ако е така. Видите, јас не знам апсолутно... Мицковски тврди дека има 61. Јас не знам апсолутно за тврденијата на господинот Мицковски. И
тука не можам да ви одговорам. Најдобро ќе одговори Мицкоски за тоа. Мицкоски најдобро може да ви каже и кои се тие, и кога ќе подржат и така натаму. Ајде, ако сакаме да се вратиме малку назад, па колку пати имаше мнозинство во парламентот, па колку пати се рушеше владата, па колку пати ќе имаме толку пратеници, па имаме обезбедено 61 пратеник сега пред да се конституира собранието и така натаму. Еве и овој пат очекувам дека веројатно ќе даде обяснување во однос на ова прашање, така да тоа воопшто не ме тангира. Мене ме тангира работата на пратеничката. Значи, вие им верувате, тоа е битно. Сега ја прашам, со што ви заслужува тие партии пратеничките мандати? Да. Туку и сум убеден дека целата пратеничка група ќе стои консистентно. Заради тоа што тоа е представувањето на граѓаните кои што не исправили. Да, имаше минатиот состав Павле Трајанов. Излезе. А кој состав Павле Трајанов не излегол од едната на другата? Имаше најави Морачанин. Постојано тие партии... Најави имало. Да. Ама не направиле такви. И ЛДП настапија сами 2021 на локалните избори. Ама, видете сега. Значи, поента ми е со што го заслужува тие високи места на пратеничките листи на СДСМ. За разлика од вас, ВМРО ДПМНЕ да се многу конзервативни во тоа. Вие спомнувате настап на политичка партија самостојно на избори. ЛДП настапила самостојно, па тоа е легитимно. Не, легитимно е, но легитимно е прашањето. Зошто ги ставате толку високо на листите на СДСМ? Прашање дали ако одат сами на избори, ќе имат пратеник. Секогаш, кога се одржуваат избори, партиите носат одлука како ќе настапат. Во овој момент се одлучило, како и многу пати до сега, Социјалдемократскиот сојуз да има настап коалиционен со нашите предсе традиционални коалициони партнери и така натаму. Дали местата требало да бидат толку високо или не, и тоа е прашање на оценка. Меѓутоа, јас сметам дека за некој има оправданост, за некој нема оправданост, меѓутоа, сепак, формирањето на коалициите е договор помеѓу политичките партии. Како пратеничка група, како ќе постапите доколку ВМРО допоменуваше многу обвинувања во овој период, додека беа опозиција за корупција, криминал, за многу високи функционери на претходната власт. Доколку се документираат некои од тие случаи, дојде барање во собранието за поништување на имунитетот, предпоставувам дека, освен добрите плати, кај некои од пратениците, може би и имунитетот бил некаков мотив да се кандидираат и да бидат на високи позиции. Прашањето ми е дали адакта ќе го представите тоа како политички притисок, политички прогон, како што беше тоа во случајот, например, со Бучковски 2006-2007, или ќе дозволите низ правна процедура, ќе се дистанцирате, како што направивте, например, во случајот со Ременска. Ја дистанциравте од партијата додека не се расчисти случајот. Иако сега е амбасадор, нешто конзул, што е таму. Не, апсолутно нити добро сега, нити било како да одговараме на тоа што би било во предпоставена ситуација. Ме прашувам, бидејќи битката со корупцијата и криминалот, нели е приоритет? Значи, и за СДСМ, битката против криминалот и корупцијата е приоритет. И од тоа ние нема да отстапиме во ниту еден момент. И така, доколку бидат обфатени ваши членови? Овие се ставовите кои што се јасни ставови дефинирани во програмските определби на партијата и во програмските определби на ова изборна кампања. А секако дека сега, тоа се предпоставени ситуации на кои што ние ќе можеме да... Кога ние реков дека во ниту еден момент апсолутно не треба никој да биде заштитен по било кој основ. Ниту да има селективна правда. Така да во тој правец сме добро, имунитетот јасни... само од притвор ги спасува, не дека нешто... Тоа е некаква исто така перцепција која се креира во јавноста, дека наводно имунитетот на било кој носител на функција кој што... Тоа не е пречка да има постапка да му... правна, да. Апсолутно, тоа не е така. И, околу притворот има само некакви ограничувања. Да. Има и во такви работи ограничувања, и тоа апсолутно не е важно. И не треба тоа да се представува како некаков сериозен проблем, пак што ќе се прави. Битно е да направиме нешто добро за државата. Господин Спасовски, некој од аналитичарите овој период, ова владење на СДСМ го оценија како епско промаршување,
како епска неспособност. СДСМ дојде на власт 2006 година многу свесна за сите проблеми во општество, што ги имаме 30 години, не се тие нови, и корупција, и непотизам, и партизација на институциите, и контрола на судство, обвинителство. Дојде спреку паролата нема правда, нема мир. И како се случи, имате ли објаснување како се случи да се повторат истите грешки? Сега го читав ова експозе на Ковачевски што го дал во оставката, ги наведува истите проблеми и како причини за поразот на СДСМ. Прво и основно, Македонија не е воопшто иста држава таа во 2017 година и денеска. И само во тој правец можете да видите разликата во начинот на владењето и апсолутно сметам дека таквите ставови кои што се градат во овој период на промашување и не знам кака, се однесуваат на некаква перцепција која што се гради во јавноста. Инако, ако гледаме објективно... Тоа кажа, тоа не изборите, да. Не дека е перцепција. Тоа перцепција, е... јас... Са на крајот на денот се е перцепција. На крајот, откриша, или првенствено во политиката е перцепција, за жал, а не промоција на тоа што но, и Ковачевски е вели, ако погледнеме дека две години поважен беше пиарот отколку суштината. Меѓуредови сам признава дека реално ништо не се случувало и ништо не се правело, освен видете, има став во кој што вика дека е поважно да биде поважен да биде пиарот или суштината. Јас имам спротивен став дека многу слаб пиар за да ја промовираме суштината. И да не зборувам за платите, покачувањето на пензиите, да не зборуваме за градба на инфраструктурата, за реновирање на патишта, за низа на активности кои што беа спроведени, за решението на проблемот со стечајните работници, за воведувањето на државната социјална пензија, за зголемувањето на исплатата на субвенциите, за целосна исплата на субвенции за земјоделци кои што беа заостанати во годините додека владееше. Ако било така, граѓаните ќе го чувствуваат тоа. Ќе запреши селувањето. Видете, дали било така? Знаат како се вработуваат луѓето, знаат како се добиваат тендери. Не треба да спориме јас и вие околу фактите. Да. Вие можете да ги извадите овие работи за кои што говорам и да ги погледнете дали е така или не е така. Не, самиот Ковачевски сакате... го пишува тоа. Не, оставете го Ковачевски што пишува во писмото. Јас и вие разговараме се на оваа тема. Вие сакате да ми кажете дека 8600 денари минимална плата во 2017 година и 22500 денари минимална плата денеска, тоа било исто. Не, исто ма трябва да се види инфлацијата, колку била се тоа емоција. Колку сака нека биде инфлацијата? Математики се прават, имаше... Држаните генерално, не, чекайте сега. Мала е стапката на развој. 1,7, колку била таму? Дали 300% инфлацијата била? Не била 300% инфлацијата. Така да, не сакам да ги генерализираме работите. И ова е еден од говорите на сите оние кои што викат дека има промашување или полошо било дури од 2000 до периодот до 2017 година. Па до 2017 година ви имавте 20.000 прислушувани граѓани на оваа држава. Па имавте, не знам, два напади во собранието и така натаму и така натаму. Значи, воопшто не е иста состојбата, а дека можело да се направи многу повеќе, да, можело во одредени области да имаме и многу повеќе напредок, кој што од објективни и од субјективни причини не се постигнал. Меѓутоа, можеме да зборуваме за илјадници реализирани проекти кои што покажуваат навистина сериозна ефикасност. Еве да ја земеме повеќе за Македонија. Се начинот на владењето. Значи тоа викам партизациите, не се прекина со тие практики, пак беше важно кој од каа партија за да биде директор, не беше компетентноста на вработувањето, огласите, сите знаат како се вработува луѓето. На избори, за тендери исто, видите, на избори бизнесмените сведочат како се добива. На избори се оди за да се добие поддршка и преку луѓето кои што ќе ги поставите да ја реализирате програмата. Но, очигледно дека имало пропусти. Да. Не, очигледно дека имало пропусти во кадровските работи и затоа реков јас на почетокот дека треба да имаме и такво рекомпонирање. Ама не може да очекувате дека некоја партија ќе добие легитимитет да биде власт во државата, па ќе ангажираме луѓе кои што, не знам, по било кој основ може да бидат директори. Не, не по било кој основ, ако се компетентни... На основа на компетенциите... Да, треба тоа ќе си има отчетност. Ако не го бива, ќе се затвори, ќе се смени. Треба да бидат директори и кои што апсолутно ги прифаќаат принципите и програмските определби на владата. Така да, можеме да разговараме подносно овие прашања многу, можеме да истакнеме. Знаете, граѓаните и тие што се селуваат, не е само секогаш економската
причина тоа што се селуваат, особено младите. Наставно начин на кој функционира системот, значи, ги задушува на некаков начин, не гледат перспектива во оваква држава. Така е, има вистина во предпоставката или во фактот дека не само заради економска причина, јас би рекол, па може би и најмалку заради економски причини, луѓето решаваат да заминат од државата. Факт е дека, еве, например, многу од граѓаните бираат, викаат, ќе заминеме од Македонија, ќе одиме во Германија. Ама ако погледнете колку луѓе од Германија заминале и се преселиле во Америка или во Канада во истиот период, тоаш прашањето е, па ако нашиве бегаат од тој систем, зашто бегаат другите? Дека ние треба да имаме подобрување на системот, треба да имаме подобрување на системот. Тука, сигурно си имате и некои причини. Може би таму да се економските доминантни. Тука нема дилеми. Колку повеќе ќе направиме да се дигитализира обштеството, толку подобар ќе ни биде системот. Вие задоволни сте од тоа како владење на право оставивте во овие 7 години? Гледаме до вербата во обвинителството, судството е мизерни 3%, 4%, не знам колку е. Са, веројатно ќе речете и тоа е перцепција, може би е перцепција, но таа перцепција веројатно се должи на некакви факти, не е тоа случајно. Тоа е една од областите за кои што сметам дека не се направи доволно или требаше да се преземат малку по-храбри, по-радикални чекори за да дојдеме до подобрување на состојбите. Генерално извештајте... Тоа беше, извинете, првото разочарување на граѓаните кои помогнаа на СДСМ 2016 да дојде на власт. Извештајте, ако ги видите, да, се покажува одредено подобрување на состојбите во и во делот на правосудството. Меѓутоа, имаше состојби кои што мислам дека... Ева, во судски совет што гледаме срамота, да. Кои што влијаја многу за рушење на угледот на целиот дел на правосудството. Судскиот совет, една работа. Не знам, кривичниот законник, втора работа. Не знам, закони за амнестија, СЈО трета како работа. Заврши... Не знам, СЈО како да... Значи, тие се работи, јас би рекол, такво неодговорно постапување на одредени поединци кои што биле на одредени позиции, најмногу ја струши перцепцијата во тој дел за во делот на правосудството. И затоа сметам дека тука ќе треба да се направат одредени ќе помогнете вие подобрувања. Најавува ВМРО да помане некакви реформи сега и во тој дел. Ќе дадете поддршка? Јас пак ќе ви кажам, на невидено не се дава поддршка. Значи, ние сакаме да ги видиме тие законски решенија, тој концепт на кој што ќе се подобри дистрибуцијата на правдата во обштеството. И секако, ако сме убедени во тоа дека ќе се помогне, ќе биде многу подобро тоа што го имаме денеска, ќе направиме еден исчекор напред кон зајакнување на правосудните органи, на независноста на правосудството, секако дека ние ќе бидеме тука и нема да бидеме против решенија кои што се во интерес на државата. Меѓутоа, ако се тргне да се носат законски решенија во кои што ќе има за цел да се соборат органите, како што се најавува, или судскиот совет, само за да дојдеме до проста промена на членовите на судскиот совет, не и на проста промена, Мицковски вели самите да се ги бират и моделот да се промени. Јас, видете, јас, ако ме пратите добро, ви кажу, ако има добар концепт, ако тој концепт ќе покаже дека ќе напредува правосудството, ќе имаме подобрување на состојбите. Да, разбирам, ако препознаете искрена волја, да. Нема дилема дека треба да се подржи. Меѓутоа, ако имаме само просто менување на кадровскиот потенцијал, без да се промени нешто во суштината тогаш, зашто тоа би го правил. Така да, еве, имам некои сознанија лични во однос на тоа, што се прави во моментот, се повикуваат одредени луѓе, да се повлечете сами. И кандидатите кои што ги нудат сега за одредени позиции, нема да излегувам сега со имињата, мене само ми покажува дека ние ќе се вратиме на времето до 2016 година, не дека ќе имаме напред. Ама, реков, ова е сознание. Не можам да го тврдам се уште. Јас посакувам да биде сосема спротивно од тоа што нели ние го слушаме. Ако е така, повторно граѓаните ќе се разочараат, да, по кој знае кој пат. Како што реков, да не ги темелиме работиве на спекулации. И јас
сакам да бидам објективен во тоа. Да, ќе видиме како ќе се однесува владата Мицковски денеска го доби мандатот. Господине Спасовски, од сите овие работи што ги говориме вечерва, веројатно од се помалку се должи резултатот на СДСМ, на нови избори, но веројатно најголема вина или не, како да го дефинирам тоа, одговорност за тоа има впечатокот на граѓаните за односот на СДСМ во владата апропо ДУИ. Некои дури од вашите поранешни коалицијски партнери тоа го дефинира како поданички однос. Како од денешна перспектива гледате на тие релации? На моменти се имаше впечаток дека Артан Груби и министрите од ДУИ ја раководат владата, не Ковачевски. Јас кажав дека една од причините за креирањето на таква перцепција беше и тоа. Дека има попустливост, дека повеќе... Печатокот беше дека за да се остане на власт, се да само е подготвен, се да одстапи на ДУИ. Е, видите, дозволете само да завршам. Имаше печаток таков, и тој печаток се креираше. Дека, знаете како викаше опозицијата, сега се има малку пратеници, па за да остане на власт, ќе им даде се на ДУИ за да остане на власт. Немај поведението на ДУИ, тоа го потврдуваше? И поведението на ДУИ, не на ДУИ. Јас би рекол на поединци од ДУИ. Или поединци од ДУИ, да. Затоа што и таму не треба да ги генерализираме работите. Сметам дека на поединци, како што и на поединци од СДСМ и на поединци од другите политички партии нели креирани. Значи не може да се префрли вината на ДУИ за поразот на СДСМ. Не може на никого да ги генерализирате работите на крајот од криштата. Вие сте тие кои што самите за себе носите политики и на основа на тие политики креирате како ќе постапувате. Така да одлуките не ни ги носел никој друг. Одлуките се носени во СДСМ. Однос на ова прашање. Меѓутоа, ако перцепцијата се изгради на тоа и факт е дека е тоа така, и погледнете ги вестите, погледнете ги пресконференциите и така натаму, во кое што да, цело време СДСМ за да остане на власт, му попушташе на ДУИ, доби малку пратеници, помалку, затоа ние бараме сега ВМРО да помене да имаме многу пратеници, бидејќи не смееме да дозволиме да ни се случи ова што се случуваше до сега и така натаму. Сега ќе видиме дали е тоа така или не. Дали е реална перцепцијата или не е реална перцепцијата. Факт е дека тоа беше една од причините за овој изборен резултат. Меѓутоа, не знам дали е факт за да се сменат состојбите во некој друг правец и сега. Така да, сега веќе ќе обсервираме некој друг. Ќе го обсервираме тој што... Добре, Африм Гаши го споменавте, остана председател на собранието од... албанскиот коалиционен партнер, но ако е се точни информациите за поделбата на ресорите, очигледно дека ќе има промена во односот на моќта меѓу па не верувам условно дека, двете коалиции. Ајде да ги видиме, нели да ја видиме составот на владата, пак да не говориме на ниво на спекулации. Да, тоа што е познато во јавноста. Да говориме за составот на владата и да ги видиме ресорите кои што ги има. Па на крајот ќе ги споредиме со ресорите кои што ги имале во времето на СДСМ и да видиме која била моќта, така да нема разлика. Добро, че имате прилики во собранието да говорите. Веројатно нема како со Африм Гаши да помени таа седница, па ќе ги кажете и таму ставите. На крајот сме од емисијата, господине Спасовски. Не, само ќе ги кажам сигурно ставовите во собранија. Меѓутоа, вие денеска ме повикавте овде да ги кажам. И затоа ви ги кажувам овде. Инаку, за во собранија, ќе следите што ќе кажам. Ама денеска ме повикавте овде, денеска ви ги кажувам ставовите. Дека, ако тогаш било забелешката, СДСМ има малку пратеници, има голема желба да биде на власт, па ги сочувала. Сега со многуте пратеници, а со мала желба на власт, ми стана Африм Гаши, председател на собрание. Ајде да видиме сега што ќе се случува и со владата. Така да, многу е едноставно во однос на состојбите. На крајот сме реков од овој разговор. Предходниот пат, кога СДСМ замина во опозиција, беше 2006 година, останавте 11 години во опозиција. Какви се вашите прогнози сега, кога СДСМ би застанал на здрави нозе да може повторно да претендира да се врати на власт, колку години ќе поминат, со оглед дека на некои прогнози аналитичари, дури најуваат пасокизација можна на СДСМ да продолжи да тоне? Јас прво очекувам дека низ процесот на избор на ново раководство, преку таа нова визија, нови политики и така натаму, ќе имаме брза и силна консолидација. Јас тоа го посакувам и за тоа се што можам јас да направам
ќе направам. Заради тоа што верувајте, јас сум од дете во Социјалдемократскиот сојуз. И тоа што се случува нема да биде, нели, нема да ми биде едноставно како ќе се одвиваат процесите и нема да ми биде сеедно. Нормално дека се што треба се направи, треба се направи. Важно е да се сочува единството до крај, кохезијата и сите заедно да чекориме напред. Секако дека раководството, лидерството, тоа ќе биде прво, тоа ќе ги гради политиките, ама тоа не е најважното. Најважното е и сите ние од страна да помагаме. Не да се седи од страна и да се гледа сеир за тоа што ќе се случува. Туку напротив, мислам дека и сега најдоброто е да секој од нас направи се за да ги демантираме сите очекувања кои што се во овој момент. Така да јас сметам дека постои и доволно искуство и доволно енергија. Мислите може брзо енергија, да се врати СДСМ на значи, победнички патеки? Доволно искуство, постои доволно енергија. Јас сум поборник да има и многу мудрост и на основа на тоа да имаме навистина солидно зајакнување. Господин Спасовски, ви благодарам за овој разговор. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тоа беше Оливер Спасовски, координаторот на претеничката група на СДСМ. Ви благодарам за вниманието. Се разбира, останете со програмите на Канал 5. Со мене се гледаме следниот четврток. Дојдување.